Попишувачите денеска правеа пауза. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. За ТВ-21 рече дека не станува збор за технички проблеми, туку дека поради празникот било одлучено да ги остават граѓаните да одморат. Денеска нема да работиме бидејќи е државен празник и ќе ги оставиме луѓето да се одморат. Ве молам, овие денови да не ме барате за изјава. Во Кичево досега се регистрирале 2000 граѓани, додека системот функционирал. Попишувачите од овој регион изгледа не биле информирани дека денеска не се работи. Дат пештаторч, филуам мене хеж, на терен не бам регистримете парата фамилиарве дhe економиве, си дhe анвисриве, та цилат духет ти кет системи и регистримит. Мир по че нга дита е дют дhe трет, филуан të bie rrjeti faktikisht dhe sistemi nuk ishte funksional për të vazhduar punën e mëtejme. Ja edhe gjatë ditës së sotme jemi në pritjen nga enti statistikor i statistikës për të filluar procesin e regjistrimit, mirë po deri në këto çaste sistemi nuk është funksional. Problemi së mrejshata imalo i në vtoriot den od popisot, no po intervencijata se bilo voret. Пописот на населението и домакинствата ќе се реализира до 30 септември. Дотогаш продолжува и пописот на диаспората.